Почитувани гости, добре дојдовте на 10-годишнината од основањето на Фондот за иновации и технолошки развој. Навистина ми е драго што денеска гледам голем број на присутни, на поддржани компании и партнери и сите оние со кои цврсто одиме кон патот на остварување подобра иднина за сите нас. Денеска славиме 10 години. Денеска портфолиото на Фондот за иновации и технолошки развој брои над 1100 поддржани проекти и компании со вкупна вредност од 138 милиони евра. ФИТР во домашното стопанство има инвестирано преку 86 милиони евра, а преку нашите инструменти и мерки за поддршка на домашните компании успеавме да ги поттикнеме самите компании да вложат 52 милиони евра во развој и напредок. Ќе имплементираме Smart School системи во Кумановско-Липковскиот регион и во Кратово. Иновациите и развојот на технологии носат драматични промени за едно модерно општество. The FITD has been a catalyst for growth. And why this is actually very, very important is this growth leads to new jobs, leads to new business opportunities, leads to new tax revenue, and leads to new products. And so ultimately is increases the pie for here in the region. And so very, very proud of the work that we've seen being done. I want to thank Festem, want to thank the fund, everyone who works so hard at the fund to get everything that we've actually done over the last couple of years to congeal this. And so thank you very much for having me. And on behalf of the CAI, it's been a great honor sort of being a small part of growing innovation and growing technology here in this country. И денеска стотици компании се поддржуваат директно од страна на Фондот за иновации, кој им дава можност на секој млад во нашата држава и тие да бидат рамноправни и со конкурентност, со идеја, со визија да конкурираат не само во македонскиот пазар, но и во пошироко. Иднината во нашата држава ја креираат младите луѓе. Минатото можда ја креирале други, но иднината ќе ја креираат овие луѓе што денеска имаат и храброст, но и можност да направат нови инвестиции. Со што ФИТР ќе биде прва државна институција акредитирана за директен пристап до финансии од Зелениот климатски фонд. ФИТР има јасна визија и светла иднина за развој пред себе. ФИТР е и ќе продолжи да биде првото место на кое се обраќаат сите млади и амбициозни претприемачи и иноватори. Вратите на ФИТР знам дека се секогаш отворени, а можеби во следниот период треба и да ги прошириме.